Да, мислам дека поминавме многу убаво, публиката многу убаво не прифати. Ова е втор пат лично јас да настапувам на фестивалот. Првиот пат беше втората година од отварањето на фестивалот. Игравме претставата Илуминати на Синиша Ефтимов. Мислам, фестивалот е се поубав од година. Оваа година има доста претстави кои се играат на репертоарот. Мислам, има богат репертоар оваа година и се надевам ќе продолжи во долгогодишна традиција и секоја година ќе има се повеќе и повеќе театри кои ќе гостуваат, еве да речеме, не само од границите на нашата земја, туку и општо од Европа, Балкан и секаде во светот. Баш би било супер. Задоволни сте од реакцијата на публиката? Да, се разбира, да. Сме задоволни, иако станува збор за една доста, како да кажам, ова е еден модерен пристап кон комедијата, искрено, затоа што целата претстава нема една целина која почнува и завршува до крај, мислам во однос на приказната на претставата, туку единствена сцена која што има некаква приказна која се провлекува низ целата претстава е полициската станица. А другите се така како извадоци од некои сегменти од историјата или сцени кои се случиле некогаш и некаде. Во главно, публиката се покажа така како што очекувавте? Па, би можел да кажам дека да, публиката реагираше скоро на се што очекувавме и што се очекува да се реагира во претставата. Така да мислам дека публиката беше одлично, одлично ја следеше претставата и мислам несомнено е дека велешката публика е една од потеатарски образованите публики во нашата земја, тоа го тврдам. Ви благодарам. Ви благодарам и вас.